Владата на Грција одобри дополнителни 375 милиони евра за субвенционирање на горивото, а одлуката ќе стапи на сила од 1 јули. Со новите мерки се зголемува субвенцијата за така наречениот проект Fuel Pass 2 од 45 на 80 евра месечно по собственик на автомобил, додека субвенцијата за собствениците на мотоцикли се зголемува од 35 на 60 евра. За островите субвенцијата се зголемува од 55 на 100 евра по возило.